Предвремените парламентарни избори се закажани. Датумот кога ќе се одржат веќе е познат, 15 јули, а дотогаш за сѐ што е поврзано со нив, штипјани ќе можат да се информираат во Општинската изборна комисија, која се наоѓа во малата сала во општинската зграда. Претседателката на Општинската изборна комисија, Сенка Андреева, кажа дека стартувале во полн ек со добиениот ревидиран роковник од Државната изборна комисија, но и со соодветна заштита за граѓаните кои доаѓаат да се информираат. За тоа како на денот на изборите ќе гласаат лицата кои се во самоизолација, Андреева рече дека веќе се познати заштитните мерки. Сведоци сме, а и вие најдобро знаете, дека има доста луѓе во самоизолација. Гласањето меѓу нив ќе оде со специјална здравствена група, која ќе биде заштитена, како што велиме, од глава до петици. На тој начин тие ќе гласаат или ќе оддадат своето демократско право. Но ние како ОИК или Општинска изборна комисија Штип ќе добиеме само избирачки список ради вонредната ситуација. Специјалната здравствена група ќе биде составена од лекари, медицински сестри и претставници од политички партии формирани од Државната изборна комисија. Сѐ уште не е познато како ќе гласаат лицата кои се хоспитализирани, истакна Андреева. Што се однесува до здравствените работници кои ќе бидат на избирачките места, на посебна листа се евидентирани околу стотина лица кои ќе бидат ангажирани на 80 избирачки места во општина Штип.